Благодарам, председателе. Почитувани колеги, почитувани медиуми, почитувана македонска јавност, живееме во време на сериозна економска и социјална криза, време во кое секојдневно сме сведоци на нови поскапувања на храната, енергенсите и основните производи потребни за живот. За жал, товарот од кризата не го чувствуваат сите граѓани подеднакво. Најтешко погодени се токму најранливите категории на граѓани, семејствата со ниски приходи, пензионери со ниски пензии, невработените лица, лицата со попреченост, жртвите на семејно насилство и социјално загрозените лица. Токму затоа, денес повеќе од било кога се потребни таргетирани мерки кои директно ќе им помогнат на овие лица на кои помошта им е најнеопходна. Кога цените растат секој ден, за некои граѓани тоа значи помалку заштеда или одложување на некој трошок. Но за најранливите тоа значи дилема дали ќе купат доволно храна, дали ќе можат да ја платат струјата, лековите или основните потреби за своето семејство. Затоа државата мора да покаже одговорност, солидарност и грижа. Таргетираните мерки се важни затоа што обезбедуваат помошта да стаса токму таму каде што е најпотребна. Наместо средствата да се распределуваат подеднакво кон сите, тие се насочуваат кон граѓаните кои што се најпогодени од кризата и кои имаат најмалку можности самостојно да се справат со незините последици. Таргетираните мерки се важни од повеќе причини. Помошта стасува до оние на кои најмногу ни е потребна. Се насочува кон граѓаните кои што реално не може да ги покријат основните животни трошоци. Се заштитува животниот стандард, најранливите категории, најголемиот дел од приходите ги трошат за храна, струја, лекови и основни потреби. Дури и мало зголемување на цените може сериозно да го наруши нивниот животен стандард. Се намалува сиромаштијата и социјалната нееднаквост. Без поддршка, кризата дополнително ја продлабочува разликата меѓу богатите и сиромашните. Таргетираните мерки помагаат да се спречи социјална исклученост и продлабочување на сиромаштијата. Се користат поефикасно буџетските средства. Со таргетирани мерки финансиската помош е поефикасна бидејќи се насочува кон групите со најголем ризик. Се одржува социјалната стабилност, кога граѓаните имаат основна сигурност и поддршка во кризни услови, се намалуваат социјалните тензии и несигурноста во општеството. Затоа, почитувани колеги, таргетираните мерки не се само економска, туку и социјална потреба. Механизам преку кој државата обезбедува заштита, достоинство и минимални услови за живот за најпогодените наши сограѓани. И ова не е само економско прашање, ова е прашање на човечност, достоинство и социјална правда. Секое општество се мери според тоа како се грижи за своите најранливи категории на граѓани. Ако дозволиме најранливите да останат без поддршка, тогаш ризикуваме да се продлабочи сиромаштијата, да се зголеми нееднаквоста и да се наруши социјалната стабилност. Во време на криза, најважно е никој да не биде оставен сам. Потребни се политики кои што ќе обезбедат сигурност, поддршка и надеж. Затоа таргетираните мерки не се привилегија, туку неопходност, инструмент преку кој државата покажува дека стои зад своите граѓани и дека се грижи за нивната иднина. Од тие причини, предлог законот, кој како пратеничка група го поднесовме, се однесува токму на заштита и поддршка на најранливите категории на граѓани. Што предвидува предлогот и кои граѓани се офатени?
Цел на предлог законот е обезбедување на финансиска поддршка на најранливите категории на граѓани во услови на криза и постојано зголемување на цените на основните прехранбени производи со цел полесно справување со ценовните шокови и последиците кои кризата ги носи. Со предлог законот, односно со финансиската поддршка од 3000 денари секој месец во наредните 3 месеци ќе бидат опфатени корисници на право на социјална сигурност на стари лица, корисници на посебен додаток, односно децата со попреченост, корисници на правото на надоместок заради попреченост, односно лицата со попреченост над 26 годишна возраст, корисници на гарантирана минимална помош. Со финансиска поддршка, исто така од 3000 денари секој месец, во наредните 3 месеци се опфатени и пензионерите со пензија во висина не поголема од 20.000 денари месечно. Финансиската поддршка за пензионерите со пензија во висина од 20.001 денар, но не поголема од 22.000 денари месечно, ќе изнесува 2500 денари месечно за период од 3 месеци. Финансиската поддршка за пензионерите со пензија во висина од 22.001 денар, но не поголема од 25.000 денари месечно, ќе изнесува 2.000 денари месечно за период од 3 месеци. Предлог законот предвидува и финансиска поддршка за домаќинствата со ниски приходи во зависност од нивната големина, кои освен приход по основ на плата немаат други приходи и сите живеат на иста адреса. И тоа 3500 денари месечно за период од 3 месеци за домаќинства со 5 или повеќе членови со нето приход од плата до 68.000 денари. 3000 денари месечно за период од 3 месеци домаќинства со 4 членови со нето приход од плата до 62.000 денари. 2500 денари месечно за период од 3 месеци за домаќинства со 3 члена со нето приход од плата до 55.000 денари. 2000 денари месечно за период од 3 месеци за домаќинства со 2 члена со нето приход од плата до 45.000 денари и 2000 денари месечно за период од 3 месеци за домаќинство со 1 член со нето приход плата до 30.000 денари. Законот исто така предвидува финансиска поддршка од 3000 денари месечно за период од 3 месеци и за жртвите на семејно насилство, евидентирани во центрите за социјална работа. 3 месеци овие наши сограѓани кои најтешко се справуваат со последиците од кризата ќе имаат повеќе приход во семејниот буџет. Почитувани колеги, верувам дека потребата од носење на предлог законот ќе биде изгласана денес, а со тоа ќе отвориме дебата низ надлежната комисија, да овозможиме овие наши сограѓани, можеби ќе имате и вие дополнителни предлози, полесно и со повеќе приход во семејниот буџет да се справат со последиците од кризата. Најважно е денес, почитувани колеги, да покажеме грижа, солидарност и одговорност и да овозможиме повеќе приходи во семејниот буџет на граѓаните кои што најтешко се справуваат со последиците од кризата. Благодарам.